Значи на телефон треба да го имаме господинот професор доктор Трпе Стојановски. Господине Стојановски, добро утро. Добро утро. Трпе Стојановски е еден од најеминентните експерти во Македонија за прашањата на миграцијата, мигрантите, бегалците и така натаму. Господине Стојановски, ве побаравме утринава за да малку поразговараме за ова на прв поглед се чини како едно мало опуштање околу турско-грчките односи во однос на напливот на бегалците. Се чини дека за викендов дојде до некои иницијативи. Ердоган патуваше во Брисел за таму да се разговара за како ќе се развија понатаму ситуацијата. Каква е вашата оценка за сегашната ситуација и ова што може да се предвиди наредни веденови? Многу тешко ќе може да се предвидуваат чекорите во наредните денови, бидејќи гледаме дека ситуацијата од можноста да ескалира до можноста да биде под некаква контрола се менува од ден до ден. Во секој случај е многу охрабрувачко што имаме веќе политички разговори во текот на минатата недела, тоа беше средбата на највисоко ниво помеѓу председателите на Турција и Русија. Во меѓувреме Европската Унија ги активира своите механизми и еве се обидува да го менаджира прашањето. Многу охрабрува средбата што ќе има председателот Ердоган со представниците од Европската Унија денес, што е на некој начин индикатор дека, се согласувам со вас, дека состојбата во од викендот до денес бележи тенденција на спуштање на параболата во овој момент и охрабрува што воените действија е најавено дека ќе бидат ставени под контрола, односно опасноста од создавање на нови непредвидени бранови на бегалци од воени действија се чини дека е главниот аргумент кој што во моментот дава одредени индикации дека состојбата може да се решава на политички начин. Професор Стојановски, да ве прекинам само овдека, информациите околу тоа кои се бегалците, кои се мигрантите на грчката граница се прилично контрадикторни. Имено, едно се воените действија во Идлиб, каде што Турција се замеша со силна воена иницијатива, а друго се податоците кои покажуваат дека всушност најголемиот дел на оние кои што притискаат сега и кои што се пуштени од тие бегалски кампови во Турција, сега за грчката граница се практично бегалци кои не доаѓаат од Сирија. Туку се работи повеќе за афганистанци, пакистанци и така натаму. Какви се вашите проценки околу тоа? Да, и на тој начин состојбата е пошарена лика, бидејќи меѓу тие кои што се декларираат дека се бегалци, веројатно бројот на мигрантите е многу поголем отколку што може да се предпостави, бидејќи има битна разлика помеѓу категоријата бегалец и мигрант. Во таа смисла, меѓутоа, ова само говори за сложеноста на проблемот. Турција е држава која што е прва држава од истокот кон Европа, која што покажува капацитети да ги менаджира бегалските и мигрантските процеси. И во таа смисла, Турција, знаеме дека повеќе години е на некој начин земја во која што доаѓаат многу поточења на мигранти и бегалци и всушност тука го препознаваме мозаикот на проблемот со кој што се заканува или тежината со која што се соочува Турција во однос на мигрантите и бегалците. И сега кога Турција имаше одредени воени действија за кои што од наша страна може да се говори и дека тие се во некој дел прифатливи, во уште поголем дел неприфатливи, всушност Турција се обидува проблемот со бегалците да го искаже во сите крајни можности и на тој начин да ја покаже и својата грижа за нив, а на тој начин токму со бегалците, што не е хумано, да се пазари во однос на интересите кои што ги има во Идлиб и секако оние со кои што се соочува Турција секојдневно, каде што има околу 3,5 до 4 милиони бегалци. Да, така што, Турција, знаете, во политиката нема многу обзири, едноставно, така кога ќе се има аргументи, се обидува да се користат тие до максимум. Турција беше обвинета дека имено го злоупотребува проблемот со бегалците за да се испазари за некакви политички и
двоени прашања. Трпе Стојановски е веројатно најголемиот експерт, редовен професор на Факултетот за безбедност во Скопје. И тој е преамбициозно, сачувам. Благодарам за сега. Па, затоа што со години бевте начело и на организацијата која се бавеше со мигрантите, а тоа е поврзано со ова прашање што сакам да ве прашам. Утринава читам дека негде околу 130-140 полицајци во моментов ја обезбедуваат јужната граница на оние клучни точки каде што можат да притиснат бегалците. Дали е тоа доволно? Значи, ова се случува во период од повеќе од 3 години, кога нашата земја во тој период беше соочена многу поиндивидуално да се справува со мигрантските предизвици. Говорам за периодот од 2015-2016 година и во услови кога европските тела се присутни, меѓутоа Македонија ја третираат како трета земја, тоа беше еден од мудрите потези на властите на нашата земја, кои што овозможија странски политички службеници да бидат присутни на границата кон Грција и најнепосредно, директно да ги мерат и мерките и војата на нашата држава, на нашата власт во справувањето со предизвиците од 2015-2016 година. А ова присуство се покажува и како добра пракса и еве гледаме дека денес се повеќе земји го практикуваат ова. Србија, која што исто така не е земја членка на Европската унија, од неодамна и поотворено ги вдомува, е домаќин на странски полициски службеници, пред се од Австрија и од Унгарија. И тоа е, според мене, тоа е добра пракса која може да помогне во повоедначено, потранспарентно и со поголема доверба да се преземаат мерки, кои што знаеме дека кога полицијата постапува, тоа не е еднакво играње шах, туку се преземаат действија кои што најчесто значат и поддршка, ако е тоа необходно, и со примена на сила. За крај да ме прашам, да, повегате, бидејќи немам уште долго. Она што се случува на територијата на Република Македонија е добра пракса, меѓутоа исто така треба да продолжат напорите за побрзо договарање и Frontex исто така да има мандат да биде операбилен на територијата на Македонија, што само ќе покаже кои се интересите на нашата земја во градење на стратегија, европска стратегија, иако сме се уште далеко од тоа, во превенција и во менеджирање на миграцијските текови, кои што, да бидеме сигурни, ќе се случуваат и во иднина. Во моментов имаме или немаме договор со Frontex? Знаете што, Европската унија е прилично бирократска во тој дел. Ние имаме договор со Frontex, меѓутоа тоа е основен, начелен договор. Но тој договор предвидува подигнување на повисоко равниште, кое што предвидува присуство на Frontex на територијата на нашата земја, што од тој аспект има многу, многу детали кои што се битни, кои што не можеме сега да говориме за нив, кои што предвидуваат мандат за действија на Frontex. Но од друга страна, знаете, тоа се странски политички службеници, чиј што интегритет треба да биде решен во детали, чиј што престој тука и можни последици вакви или онакви исто така да треба да бидат предвидени. Сите тие прашања теоретски се решени, меѓутоа повторно заглавуваме на некои политички бариери, а тоа е прашањето на кој јазик ќе биде подпишан договорот. Што е, предпоставувам дека може да детектирате од каде доаѓаат сега одредени задршки, но ведувам дека тоа ќе се реши бидејќи се покажува дека што побрзо се настапува интегрирано и успехот од одредени действија ќе биде поголем. Професор Трпе Стојановски, благодарам за ефикасно вклучување утринава во утрински брифинг. Ние ќе ве поканиме и кај нас во студиото да поразговараме, бидејќи се чини дека оваа тема ќе остане уште малку актуелна и за нашите внатрешно-политички прилики, и за балканските прилики, така што ќе имаме прилики овде да се видиме, Трпе. Благодарам уште една за јавувањето. Ми беше задоволство.